Секоја трета жена во светот е жртва на семејно и родово базирано насилство. Ова го покажуваат податоците на глобално ниво, а состојбата во земјава е речиси иста. За таа цел организациите на жени од Велес и Кавадарци на работилница што се одржа во Велес го промовираа прирачникот за заштита од семејно насилство. Истиот е изработен во рамки на проектот Здружени кон промени со финансиска помош од акциските грантови на Швајцарската агенција за развој и поддршка на граѓанското општество. Во овој прирачник се опфатени сите законодавни, овај, норми кои што треба да ги заштитат жртвите на семејно и родово базирано насилство. Тука ќе ја бројам декларацијата на Обединетите нации во која што е кажано дека, овај, животно право е на секоја жена да биде заштитена, односно да живее живот без насилство и без страв. Се поголем е бројот на жени кои се жртви на семејно насилство, но се охрабруваат да го надминат проблемот и да побараат стручна помош. Поголемиот дел од нив не се запознати со можностите што им ги нуди законската регулатива во земјава. Прирачникот има за цел да им помогне и нив, но и на невладините организации и државните институции кои се занимаваат со оваа проблематика во надминување на состојбата на се поголем број жртви на семејно насилство. Знаеме дека семејното насилство е проблем пред кој не смееме да бидеме неми. Ние секогаш континуирано работиме. Организација на жени го има сервисот за бесплатна правна помош, има соработка со институциите во нашиот град, така да овој прирачник и ќе им биде како една алатка на оние институции кои што, нели, работат на оваа проблематика. Се надеваме дека ќе постигнеме резултати. Ние континуирано работиме, ќе продолжиме и понатаму. Нашата адвокатка ги застапува жртвите од семејно насилство. Македонија е потписник на Истанбулската конвенција за заштита на жртви на семејно насилство, но е единствената држава од 13-те потписнички која сѐ уште ја нема ратификувано оваа конвенција. Нејзиното ратификување, велат од организациите на жени, ќе значи чекор напред во решавање на проблемите и заштитата на жртвите на семејно и родово базирано насилство.